Пазарот не е обично место каде што се продава и купува, тоа е место каде што луѓето доаѓаат некого да видат, да сретнат, да разговараат, а потоа и да раскажуваат. Ова најдобро го знае Ване Јованов со 25 години стаж на штипските тезги, кој за ТВ Стар вели дека пазарот е магично место и дека овде се случува се и сешто. Па имало е многу, многу случки. Па, вака за шали, тоа ајде да не зборуваме. Случки, на пример, ти му даваш убаво, нешто сакаш да му погодиш, тој сака по свој вкус да си земе, така да дојде до расправи. Па некогаш однесат и друго кесе. Имало и такви случки. Карактерот и пазарџиската работа Јованов го прават еден од најпознатите, поради што практично нема човек кој стапнал на штипскиот пазар, а да не го познава Ване. Па не да имам, превише ги имам, ја да се пофалам и да ги поздравам, навистина верни муштерии имам. Пазарџиството не е само трговија, туку многу повеќе. Еснафлак, чаршиски муабет, чист образ и доверба. Нешто кое Ване Јованов го има од секогаш. Ама и поштено треба да се работи. Кога ќе му нешто дадеш, да не го изневериш. Иако на почетокот животот го однел на работа во некогашна Македонка, работите на свое место си дошле откако таа се сруши како стар дрвен мост, а Ване инстинктот го доведе зад тезгата. Идејата падна, јас работев во Македонка. И растурањето на Македонка останавме без работа. И сега размислував, размислував каде на тие години да се потражи работа. Се одлучив за пазарот. Тоа време најбрзо парата се вртеше на пазарот. Значи, денеска ќе купиш, утре парата ти дојде. И затоа се одлучив за пазарот. Кога треба да биде, тогаш бидува се заедно. Па така се појави зетот за керка, производител на земјоделски производи. Среќата сакала така да биде, керката и зето се земаа, а зето е од Чераклија и тој си има свое имање и така уште повеќе почнавме посебно производство сопствено да правиме. Сега произведуваме вака, пролет прво, како најпрво, рано градинарски пипер, патлиџани, произведуваме зелка, произведуваме бостан и ајварски пипер. Ване Јованов не е само обично присутен на штипскиот градски пазар, тој е дел од амбиентот кој е нецелосен ако Ване го нема и само еден ден на работа. Неговите колеги за него немаат лош збор, а ниту муштериите. Тоа и го одржало цели 25 години таму каде што е сега. И не мисли да застане, иако има 75 години. Пазарот не е обичен пазар, тоа е чаршија, кој на Ване му е живот.